Нема опасност од ширење на морбили во општина Петровец, уверува градоначалникот Борче Митевски. Тој вели дека издал итна наредба до директорите на училиштата во општината, будно да ја следат состојбата со учениците по пријавата на заразено дете со морбили од Долно Коњаре. Според увидот на вакциналниот статус на учениците од основното училиште Братство Единство, каде има потврден случај со мали сипаници, 19 деца не се вакцинирани со МРП вакцина. Значи, пред се извршуваме дезинсекција, дезинфекција и дератизација на сите училишта на територијата на општина Петровец. Дечињата што детето, односно што беше заразено од морбили, заедно со неговите братчиња, односно сестриче, значи ги оставиме на домашно лекување, иако само едното дете беше заразено. Директорот Сали доби информација од поликлиника Ченто дека има 19 деца сѐ уште невакцинирани. Градоначалникот Митевски апелираше до родителите да си ги вакцинираат децата, за да нема опасност од ширење на заразата која е опасна по живот и е лесно пренослива. Знаете, законот, не може да им наредиме да ги вакцинираат. Тоа е една сепак нивна одлука. Наше е да им сугерираме, да им укажеме, а нивна е одлуката дали ќе ги вакцинираат своите деца или нема да ги вакцинираат. Исто тоа го правиме и во Кочораци, кај што имаме 680 дечиња, многу поголема школа, значи, чекаме да добиеме од поликлиника Ченто, значи, информација дали тука треба да биде многу помал бројот на невакцинирани, значително мал број, дали ќе бидат десетина деца. Значи, исто и на нивните родители ќе биде укажано дека мора, поради здравствената состојба, пред се грижата за дечињата, значи, да се вакцинираат тие деца. Во меѓувреме, Комисијата за заразни болести на дневна основа ја следи состојбата со морбили. Според епидемиолозите, овој случај не претставува здравствена криза и за сега нема потреба од дополнителни мерки, освен препораките кои веќе ги издаде Институтот за јавно здравје за проверка на вакциналните картони во општина Петровец, каде живее детето. За сега нема механизам со кој би се наложила задолжителна изолација на заразено дете со морбили и сѐ е оставено на совеста на родителите. Дополнителен ризик за евентуално ширење на заразата, според докторите, е нискиот опфат со МРП вакцината, која е само 73% во Скопје. Според имунолозите, во главниот град е проблематично бидејќи има одредени општини како Аеродром и Центар, каде се загрижувачки бројките и се вакцинирани можеби 50% од децата.